Значи, пратеничката група на ВМРО Допомена и коалицијата за подобра Македонија се приклучува на идејата за одржување на седница на Собранието на Република Македонија со цел прво да ги разгледаме можностите како дополнително се помогне, второ да ги дознаеме од прва рака сите активности, заклучоци и мерки кои што владините институции досега ги превземале во минатата недела за помош на граѓаните. Како пратеничка група ние сме добро информирани за состојбата на терен, заради тоа што секојдневно поголема група од пратеници од нашата пратеничка група се на терен, директно во куќите, помагаат на луѓето, како што е ситуација и денес. Знаеме состојбата, ја знаеме маката на луѓето, ја знаеме теговата, ја знаеме целата загуба, но сме свесни дека жално е тоа што се загубија 22 животи, а другите работи можат и да се поправат, и да се исправат, и да се обештетат, и да се помогне од страна на државните институции. Во исто време би сакале многу одговорно да апелираме седницата на Собранието да не биде злоупотребена во смисла на ситни политички препирки или подместувања или поени, заради тоа што на Република Македонија и на граѓаните на Република Македонија во овој момент апсолутно не им е потребна дневна политика, туку им е потребна помош за справување на последиците, за справување со последиците од оваа катастрофална непогода која што ја зафана дел од општина Гази Баба. Затоа цениме дека одговорноста која што ја носиме сите како поединци е многу голема и не смееме политичкото неединство кое што е нормално во нормални состојби да го рефлектираме и во една ваква вонредна ситуација во која што се наоѓаат над 5000 семејства во општина Гази Баба.